Не можам да ви поверувам, простете на зборот, ама стварно не можам да поверувам. Да дојдете кај Боки, шармантен, маркантен, еве, ви велам, кубат коси за него во Македонија, тоа е страшно нешто. И вие да дојдете кај него и да не знаете дали е тој или не е тој собственик на телевизијата, сега ме викате два пати бев и не знаев дека тој не е собственик. Не, не знаев. И така и ми се представи. Ама тој легитимно да ви се представи така? Него ни познавав детето. Не сте го виделе Боки 13? Може сум го видела, ама како да би, прво е многу помал од мене, второ по исти кругови не се дружиме. А, значи, сум го видела. Сега, не дека не сум го видела. Ајде да почнеме вака, ќе ви дам шанса одново да почнете. Значи, вие сте го видела. Сте го виделе на телевизија, сте го виделе по социјални, значи, ве молам, добро, сега. Ама немојте сега, ме знаете. Ама нечи изглед. Не зборувам за изгледот, дали носел сукничка или не носел сукничка, дали носел халинче, фустанче, не, ирелевантно е тоа. Немав, мислам, воопшто немав разговарано со него.